под мотото не за отпад, да за уметност, во Штип одржа настан посветен на реупотреба на текстилниот отпад. Во склоп на истиот одржана беше дебата за бизнес модели за употреба на текстилниот отпад, а присутните можеа да проследат и видео содржини од успешни приказни, кои всушност се неколку решенија за справување со текстилниот отпад. По ова следеше и моден перформанс. Зошто за нас овој проект всушност беше важен од неколку аспекти? Затоа што преку проектот овозможува и им дава можност на маргинализирани групи на граѓани да најдат свој приход, да можат да се справуваат не само со тоа што значи климатските промени, туку и да решат некои свои екзистенцијални проблеми. Тоа е, така да кажам, ние секогаш сме се грижеле за тоа никој да не биде оставен настрана, па тоа беше и една од главните поенти на овој проект. Но исто така овозможува справување со текстилниот отпад, кој што во општина Штип, знаеме сите, текстилен град е и многу текстилен отпад има во градот, па преку овој проект всушност е тестира една иновативна идеја на употреба на текстилниот отпад за социјално предприемништво. И токму таа иновативност беше тоа што нас не натера да го поддржиме овој проект, заедно и со некои други донатори. Целта на проектот е модели за тоа како текстилниот отпад да се употреби како ресурс и да се даде додадена вредност на производот преку вклучување на ранливи категории граѓани и преку заштита на животната средина. Основната нишка водилка за една ваква активност се поразителните анализи кои покажуваат дури 700 тони отпад годишно, што е 40% од вкупниот отпад во Штип. Нашиот закон го дели отпадот на царински деклариран и недеклариран отпад. Декларираниот отпад, кој што го создаваат текстилните компании, се декларира на царина, се селектира и се фрла во депонија. А нецаринскиот, недеклариираниот отпад, не се декларира на царина и се фрла на истата депонија. Значи, кога ќе вземете резултатот, 700 тони отпад, се 700 тони отпад, без разлика дали некој го поминал на царина или не го поминал на царина. Тука мора мора посериозно и самата држава да влезе и да размислува за кои се тие одржливи решенија. Едно од одржливите решенија е, и од тоа и ние тргнавме, дека текстилниот отпад не е отпад. Текстилниот отпад е ресурс. Сметам дека на некој начин ни е потребен рестарт. Сето она што сега го нарекуваме fast fashion, може би треба да го малку успориме, да видиме што се имаме и од тоа нешто да почнеме да создаваме и да креираме ново. Оваа пилот иницијатива би требало да поттикне и други текстилни компании да се приклучат во справувањето со текстилниот отпад во Штип, кој има речиси неограничена употреба, но и развој на нови производи како нов начин на креирање бизниси. Суштина целиот проект беше да се види дали ќе можеме ние да развиеме едно технолошко решение со кое што ќе добиеме некои производи. Значи отпадот се собира таму. Гледаме колку што може повеќе да се селектира, затоа што знаете дека текстилниот отпад зависи од тоа каков е по суровински состав. Потоа тој се меле на шредер и сите перници, лейзи вегови и органи се шијат и тоа се кај професорката, односно во угада Штип. Во рамките на проектот ние ја добивме опремата, тоа сакам да го нагласам. Значи, ние ја имаме опремата како опрема, така да ние ќе продолжиме понатаму. Настанот е дел од проектот Кружната економија како модел за решавање на текстилниот отпад во Штип, а презентираните производи се достапни за онлайн продажба.